К15! Македонија 2005. После тешкиот транзиционен период, оваа мала, но значајна земја на Балканот конечно доживеа благосостојба. Насекаде среќни луѓе, чии што лица зрачат со задоволство, убавина и љубов и самодоверба. Стопанството доживеа ренесанса, невработени нема, сиромашни ич, буџетот е преполн. Препород во сите сегменти на живеењето, артистите во МНТ имаат плата од 4000 евра, нема национална нетрпеливост, кафеаните работат нон-стоп. 2 милиона луѓе живеат во слога, југомагнат, љубов и разбирање. Само една мала група безобразни и невоспитани упорно се обидуваат да ставаат црна дамка на оваа хармонична слика. И не може да сте се усрале. Идеме мушки. Ајде, три, четири. Сакаме да учиме! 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 Сакаме. Што е, бе? Ја ако сум ректор на Кирил и Методи, не сум магионичар. Ова не е магично стапче да ве правам тука 500.000 души. Мислам, види, батка, мислам, не е ова што гледаш, мислам, да не ме сватиш погрешно, разбираш. Ние сме, мислам, нема везе, онака сме дојдени, ако може, пошто сегде у свет се учи, ако може и ние на македонски да учиме, мислам, зашто да не? Не гледам дека е некој проблем, разбираш. Да земеш да работиш, види колкава магаре си тука, не ти е срам, ке учиш. Иди фати работа таму. Имаш вести на македонски на втора програма, од 7:30. Имаш македонска каменица, имаш ваму македонски брод. Па немојте така да, ја не знам ова да се нема мерка. Од сега има да плаќате више, нема без пари да учите, да знаеш. Од сега има по 500 марки да плаќате за било какво овако. Ова што го правите ве овдека е чиста политика, бе, еј! Ајде таму да идете на Ману, имате академија, имате све што тука ја овакво. Незахвални едни. Мше да не видам, ајде. Бегај од тука, ајде. Но, на то чивш. Ајде. Стварно сте лигуши, бе, и јас со кого сум фатил работа. Дајте, бе, мушки, малце ме виде мене што му кажав. Ајде, дојдете, бе, ајде. Идеме, мушки. Ајде, три, четири. Сакаме да учиме! Сакаме да учиме! Сакаме да учиме! Сакаме да учиме! Аз си личам на баща ми. Какво е това, бе? Пезевей, какви са тези хулигани, бе? На какво личи това, бе? Какво искате тук пред тази институция? Какво искате? Абе, какво искаш ти? Говори, какво искаш? Мислам, може вака у незгодно време сме дојдени. Мислам, не е хитно уопште и не е ова тоа ние што нешто правиме, ако може на македонски јазик да учиме и ние, пошто и ние сме народ тука, може да сме малцинство, може да сме народ. Као сегде у свет. Мислам, не е хитно уопште, ако може. Как не те срам, бе? Наместо да кажеш мерси за всичкото што сме сториле за вас, бе. Как не ве е срам? Па зар тука, па дека е вашата, високо качеството на вашата македонска култура? Как не те е срам? Ако на такъв начин продължите, аз ще се явя горе у МВР-то. Има всичките да плащате по 578 марки глоба всеки месец. Одите таму, дека премиера, таму се жалете. Какво искате тук? Хайде, сиктер, пезавенци, хайде! Сиктер! Значи, какви булјаши сте, без кичмењаци, бе. Дајте, бе, мушки, малце застанете, бе. Никад нема да ни дадат ништо вака. Гледајте ме мене малце. Идеме. три, четири. Сакаме да учиме, сакаме да учиме, сакаме да учиме, сакаме да учиме. Што вика тука, не може да држи седница. Бега, ајде, ти има важен состанок, бега. Сам, извинете, вака, немаме закажано ние, ако може на македонски јазик да учиме или скопски, мислам, не е проблем. Како ќе каже премиерот, така ќе учиме. Сакате да учите, идеш учи, дома учи, не учи улица. А што сака по, има море. Има виза, нема цека виза, од 5 години виза, цека сега виза. Има море, има песок, плажа, пасок, има се, има Тинекс. Што сака? Треба малку оптимизам, малку песна. Иде. Марија мета китрина, раставита митера, рататита ратара, рирарата. Е така, утре ако дојде тука, беси на площад Маршал Папандреу. Ај бега, има прашање? А јаже, вие ќе ни давате или ние да си носиме од дома? К15!